Денешниот ден е во знакот на образованието. Јас сум Лорета Петровска, со вестите започнуваме веднаш по рекламите. Добре дојдовте во светот на информатичката технологија. Netcom, единствен сертифициран сервис за компјутери и периферни единици. Во Netcom вршиме продажба и сервис на сите видови компјутери и компјутерски компоненти, лаптоп компјутери, сервери, периферни единици, печатари, мултифункционални печатари, скенери и друго. Netcom компјутери на улица Кочорацин 35. Вечерва ќе се реализира обука за примена на аудитивна технологија за деца со посебни потреби како дел од акциониот план на општинскиот комитет. Се со цел за подобро и поквалитетно образование на учениците со посебни потреби, комисијата за образование преку проекти и трибини ќе презентира аудитивната технологија која ќе биде од голема помош во образованието на децата со посебни потреби. Токму денес во општинската сала во Свети Николе со почеток во 18 часот ќе се одржи една таква трибина, каде сите наставници од општината ќе бидат запознаеди со содржината на овој проект. Разговаравме со подпредседателката на Комисијата за образование, што конкретно представува овој проект.
И денес официјално започна екстерното тестирање на средношколците. Двата предмета по кои ќе бидат тестирани учениците ги дознаа пред два дена. Напнатоста и стресот изминатиот период растеше во нагорна линија. Денес учениците го манифестираа своето целокупно знаење во еден час. Еве како помина екстерното тестирање во Свети Николе. Средношколците во завршна трета или четврта година од гимназиско, стручно или уметничко образование денес ќе бидат екстерно тестирани по првиот од двата предмета од полагањето. Матурантите годинава првпат ќе полагаат екстерно, бидејќи лани беа изземени од овој процес и ќе бидат први на годишното тестирање. Бидејќи во јуни ќе имаат обврски за полагањето на државната матура. Сите други ученици од трето одделение до трета година средно екстерно ќе бидат тестирани на крајот на учебната година. Министерството за образование и наука креираше систем во кој за матурантите пред тестирањето беа достапни околу 60.000 прашања за сите предмети од сите видови образование.
Бројот на прашања кои ќе бидат на тестот зависи од тоа колку е предметот застапен неделно во наставата, така што за предмет што учениците го имаат еднаш во неделата, просечно ќе има околу 100 прашања. Двата предмета по кои ќе бидат тестирани, учениците ги дознаа пред два дена. Тестирањето од вториот предмет ќе биде задутре, на 24 јануари. Според резултатите на Државниот завод за статистика, инженерите, банкарите и правниците се најплатени. Врз висина на платата, големо внимание има степенот на образование, што укажува на фактот дека лицата со завршено високо и више образование се значително подобро позиционирани на пазарот на трудот, отколку оние со основно образование. Вработувањата во телекомуникацискиот, правниот, банкарскиот и воздухопловниот сектор се најпрофитабилни во државата. Статистиката покажува дека изминатата година во овие сектори се исплатени највисоките плати, додека кожарската и текстилната индустрија остануваат најниско платени. Последните податоци со кои располага Државниот завод за статистика покажуваат дека висината на наличниот приход во октомври во секторот правни и сметководствени дејности достигнал 41.476 денари, што е за 20.229 денари повеќе од просечно исплатената плата во Македонија. Над просекот се и платите исплатени во телекомуникацискиот сектор со 38.951 денар, воздухопловниот сектор со 38.701 денар и финансиските и услужни дејности, освен осигурување и пензиски фонд, со 37.720 денари. Врз висината на платата големо влијание има степенот на образование, на што укажува и фактот дека лицата со завршено високо и више образование се значително подобро позиционира на пазарот на трудот, отколку оние со основно и средно образование. Најголемиот дел од невработените лица, односно 114.350 лица, се со средно образование, додека драстично помалку, односно 41.509 лица, со завршено високо образование се без работа. За вработување најпривлечен е главниот град кој нуди повеќе опции за работна сила, а и работните места се највисоко платени во државата. Така, според последно објавените статистички податоци, Скопскиот регион значително предничи пред Полошкиот, Југозападниот и Североисточниот регион, а најмалку платени се работниците вработени во компаниите во Источниот и Вардарскиот регион. Со новиот закон Обшта управна постапка до поквалитетна администрација направен според примерот на европските земји, а прилагоден на македонските стандарди. Со законот се очекува до поквалитетна администрација и заштедување на време и пари на граѓаните. Со новиот закон за Обшта управна постапка македонското општество ќе заштеди многу пари, а граѓаните услугите ќе ги добиваат навремено и точно без да трошат премногу енергија. Законот за Обшта управна постапка е еден од главните закони за водење на општа управна постапка во Република Македонија и тоа е основата на размената на документите на постапките кои што се разменуваат во институциите на управните акти, управните договори и сето останато во кое што функционира администрацијата во нашето општество. Кај нас овој закон е еден од постарите закони од 1920 година и поради општествените прилики треба да се направи еден модерен закон по примерот на европските земји, но прилагоден на македонските стандарди за да можат и институциите и граѓаните да го користат и применуваат. Една од најголемите новини ќе биде воведување на една точка за информации и една точка за услуги, граѓаните ќе можат да ги добиваат сите услуги од сите институции при посета на првиот шалтер без разлика на институцијата, доколку таа институција е информатички опремена и ќе можат да го добијат електронски, доколку не го добијат по патна пошта. Со тоа се воведува уште поголема ефикасност во администрацијата, се заштедува повеќе време на граѓаните. Втората вест во законот за општа управна постапка е заштитата на корисниците од институции и од приватниот сектор, кој што нуди услуги за кои тие се овластени државата, енергетиката, телекомуникацијата и снабдување со топлина. И третата новина е уште еден степен на е-владење. По направената анализа ќе се знае во кои институции ќе се надгради системот за електронско владење, за да можат истите услуги граѓаните да ги добиваат електронски без да посетуваат шалтер. Се очекува овој закон да биде прифатен со што граѓаните ќе добиваат услуги што ги заслужуваат и ќе добиваме поквалитетна администрација.
Почитувани, тоа беа настаните на денот, веќе од утре со нови прилози. Следуваат вистите од спортот со колешката Катерина Нацева-Мијалковска. Од мене имајте пријатна вечер. Во продолжение следуваат спортските настани на телевизија Свет. Јас сум Катерина Нацева-Мијалковска. Се враќаме веднаш. Европското првенство е во тек, а нашите ракометари одлични во својата игра. Капитенот секогаш скромен. Со порака до фановите, бидете скромни во навивањето. Нашите навивачи мора да бидат поскромни. Капитенот на машката ракометна репрезентација, Кире Лазаров, во интервјуто за официјалниот сајт наменет за Европското првенство во ракомет, кое се одржува во Данска, вели: задоволни сме што ја остваривме првата и најважна цел, да играме во главната фаза, во пресрет на светското првенство од 2015 во Катар. Најважно беше да бидеме носители за да добиеме можеби полесен противник. Денес не чека меч со Шпанија кој ќе биде доста тежок. Тешко е и ова првенство без двајцата играчи како Наумче Мојсовски и Филип Лазаров. Овој тим игра заедно веќе 12 години и е тешко без нив. Ако бевме комплетни, можеби и ќе го повторевме петото место. Во Македонија очекувањата се зголемија по тоа пето место во Србија. Дури многумина очекуваа и повеќе. За ова европско првенство очекувањата беа огромни и сите се надевавме дека ќе бидеме подобри споредбено со Шпанија и 14-тото место. Нашите навивачи мора да бидат поскромни, сепак е многу тешко за нас, вели Лазаров за официјалниот сајт наменет за европското првенство во ракомет кое се одржува во Данска. Лазаров со 38 погодоци моментално е најдобриот стрелец на ова европско првенство со 5 одиграни надпревари, а има 74 шута кон противничките гола и при тоа има 51% успешна реализација. Еве како поминаа синокишните дуели во НБА лигата. Уште една НБА вечер во знакот на Дурант. Изворениот Кевин Дурант одбележа уште една НБА вечер, откако во победата на својата Олкахома над Портланд од 115-97 уфрали дури 46 поени. Дурант последните 3 минути постигна 11 поени, а ово му беше 8-ми едно по друго меч со 30 или повеќе поени. На останатите синокишни дуели Мајами го совлада Бостон со 93-86. Бруклин беше подобар од Орландо, Минесота од Јута, а Сакраменто на крилата на Руди Геј, кој постигна исто така инзворедни 41 поен, кој славеше против Њу Орлеанс со 114-97. Освен одличниот Дуран, добри во победата на Олкахома беа и Риджи Джексон со 15 поени, 7 скока и 5 асистенции, како и Серж и Бака со 10 поени и по 5 скока и блокади. Мајами со серија од 19-0 го заврши мечот и дојде до триумф против Бостон, иако може би порано требаше да го одлучи над преварот, бидејќи има 18 поени предност. Леборн Джеймс уфрли 29 поени со 8 скока и 4 асистенции, а Бош дополни со 16 поени. Екипата на Бруклин игра во брилијантна форма во јануари, а против Орландо ја одбележа 8-та победа на последните 9 средби. Андреј Блејч беше најефикасен со 18 поени. Мирза Телтовик уфрали 14, а Џо Џонсон и Пирс по 13 поени. Фантастичниот погодок на Карим Бензема во 25-та минута со асистенцијата на Герет Бел беа одлучувачки за победата над Еспањол. На Реал му беше доволен и минималец против Еспањол. Фудбалерите на мадридски Реал го совлада Еспањол со минимални 1-0 во првиот меч од четвртфиналето на Купот на Кралот. А одлучувачкиот погодок го постигна Карим Бензема во 25-та минута на асистенција на Герет Бел. Реал со тоа стигна до 6-та победа во низата во 2014 година, а благодарејќи на одличната форма ја намалија негативата на само 1 бод во однос
реванш на Барселона и Атлетико во Шпанската примера. Реваншот помеѓу Реал и Еспањол ќе се одигра следниот вторник во Мадрид, а доколку се пласираат во полуфиналето, тогаш кралевите ќе играат со подобриот помеѓу Атлетико Мадрид и Атлетико Билбао. По доаѓањето на новиот собственик на фудбалскиот клуб Вардар, Сергеј Самсоненко, следи ново засилување за црвено-црните. Еве ги деталите. Илчо Наумовски на тренинг на Вардар се врати и Лазаревски. Поранешниот македонски репрезентативец Илчо Наумовски, кој долги години играше за австрискиот Матерсбург, а последните 6 месеци ги помина во Интер Баку во Азербејџан, денес се појави на тренингот на Вардар и најверојатно треба да биде ново засилување на црвено-црните. Реновирањето започнува од нападот со оглед дека од стартот на зимските подготовки во Вардар тренира и Филип Ивановски. Во црвено-црните редови се врати и Димитрија Лазаревски, кој пред неколку дена беше најавен како ново засилување на Шкупи, а предходно во одреден дел од есенската полусезона беше суспендиран и не тренираше во екипата на Вардар. Во меѓувреме новиот собственик Сергеј Самсоненко се уште се нема појавено во клубот, ниту пред играчите, ниту за контакт со актуелното раководство на Вардар. Наредните денови треба да се случат и други најавени промени во клубот, а јавноста нестрпливо очекува да види какви тоа позитивни промени ќе донесе рускиот собственик кој ги поседува. Со овој прилог ги завршуваме спортските настани, следува временската прогноза, а вие и понатаму останете со програмата на Телевизија Свет. Пријатна вечер. И денеска времето променливо облачно со повремени локални врнежи од дожд, а на планините во западните делови повремен снег. Ке дува слаб до умерен ветер, претежно од западен правец. Максималната температура ќе се движи од 8 до 16 степени. Од петок веќе ќе имаме зголемена облачност со повремени врнежи од дожд, кои на места ќе бидат пообилни, а на планините од снег. В сабота веќе кон крајот на денот од север ќе се спушта постуден воздух, кој ќе овозможи врнежи од снег на некои пониски места. Во недела температурите ќе бидат во опаѓање.